Се враќаме во студиото, како што најавивме, Илија Јовановиќ од невладината Градиме идни на чест гост во студио 10. Господине Јовановиќ, добро дојдовте. Добро ве најдовме и ви благодарам на поканата. Поздрав до целиот тим на ТВ24, главни уредници и 50 на новинари, уредници, медиумски кујки и по електронски пат кои се од медиумството. Им благодарам што најмногу се вклучија во мојата хуманост, да се избориме за правата на децата и кажавме дека ние сме еден вид сервис на граѓаните за подобро утро да имат и побезбедна држава да имаме за децата да ги отстраниме од улица, бидејќи таму не им е местото. Да, се разбира, ќе зборуваме за неколку ваши проекти кои ги спроведувате, кои се поврзани со правата на децата. Еден од нив е оној проблемот со децата питачи, за нешто што секогаш зборуваме цело време, константно зборуваме за овој проблем. Па еве да видиме до каде сме со. Видете, овој проект веќе на 3 декември 2024 година ќе наполни 3 години со многу резултати. Јас им кажав на граѓаните и сите тоа треба да го знаат, кога они ќе се вклучат и кога сите возачи кои се вклучени во сообраќајот во целата Република Македонија, ако овој проект го поддржат, ние уште утре веднаш ни едно дете на улица нема да имаме. Значи најжално е, најтрагично е што самите граѓани го прават овој проблем. Ние се уште да ги имаме константно и поголема бројката да биде во злоупотребата на децата, во деца кои се на улица, кажавме 2000 деца се на улица под ведро небо, 18.500 деца секојдневно трпат за покрив над глава, зимските периоди доаѓаат, есента дојде, тие се уште на улица. Но јас кажав дека со помош на медиумите, со помош на сите тие кои не поддржуваат, каде што е вклучена целата влада, сите институции, јас кажав дека овој протокол кој е изработен, овој протокол кој е изработен нема на хартија да остане и сите тие институции кои ги поминавме и кои ги повторно подсетуваме, каде што и центрите за социјални грижи сега највише ќе ги притискам да се поголем број ги има во прва, втора и трета смена за да ги отстраниме. Но ги замолувам сите граѓани, кога они ќе престанат да им даваат монети и да бидат зависници од питачењето и давањето на чистење на автомобилски стакла, каде што со закон е строго забрането тоа да се дава. Значи, они само лошо за себе прават. Прво, не се безбедни во сообраќајот, самите се стават во опасност, кажа во изминатите години и во изминатите периоди на годишно ниво каде што гостуваме. Не сакам да се враќаме назад, ние требаше со овој проект многу поголеми резултати да се има, ако ја имавме поддршката од граѓаните. Најтрагично е, најжално е што пак граѓаните ги вратија на улица. Ние за скоро за 3 години стварно дадовме се од себе. Јас добивам извеште и кажав, нели еве ги заборави во моментот затоа што од 3 часот наутро се спремав за подседувањето и денешното гостување. Сите тие документи кои ги забореви, кои добивме сега допис од владата, од кабинетот на премиерот Христијан, добивме од МВР повторно поддршка дека повторно си го терат процесот, но ние внатрешно сега ги средуваме работите. Се трудиме, даваме се од себе. Јас сум една кампана што тропам да ги разбудам сите дека треба сите да работиме заедно за да ги тргнеме од улица, затоа што јас кажав на тие 20.000 деца кои се на улица и кои се под злоупотреба од организатори, од главната мафија, каде што и го откриваме. МВР веќе работи на тој случај за да се откријат кои се и ги знаат, но треба малце поголеми докази, затоа што тука и јавното обвинителство во цела Република Македонија е вклучено, и судството, и најголемите релевантни институции што се на владата се вклучени и работиме стварно сериозно. Нема резултати. Ако сакаме да има резултати, ги замолувам граѓаните да престанат да не им дават, затоа што стварно беше фрапантна и огромна бројка беше со деца на улица, питачи и злоупотребувачи кои ги... Што прават институциите? Дали, бидејќи таму имаме еден ланец, имаме МВР, имаме центри за социјална работа, имаме на крај обвинителство, имаме судови, еден цел ланец кој треба да функционира за улиците да се исчистат од деца питачи. Значи, да не се злоупотребуваат децата на улица. Така. Но што прават институциите по опраш? Видете, кога Центарот за социјални грижи, Труд и социјала
министрите, директорите, што се од социјалните институции, градоначалниците и општините, кога добро ќе го исчистат својот двор во нивното населено место, во сите 85 општини, верувајте, ние нема питачи да имаме. Не може 2 дневни центри во Република Македонија да го покрие капацитетот на 2000 деца кои секојдневно питачат, се злоупотребувани, се под ведро небо, не обезбедени со матични книги, односно со извод на родени, 1500 деца немат, кажав дека 18500 се уште не се на улица, без образование, не се на школска клупа, не се во детска градинка, значи се бориме сето тоа да го вратиме назад каде што им е местото. Кога центрите за социјални грижи, овие установи што ги имам јас тука податоците нивни, кога они ќе се вклучат и кога ќе го почитуваат овој протокол и секој градоначалник овој протокол треба да го превземе од страната на Министерството за социјала и кога ќе према протоколот си работат, пример, да речеме во овдека е здравството, образованието, центрите за социјални грижи, тука се и граѓаните, тука се издруженијата ставени на овој протокол, јас кажав дека овој протокол нема прашина да држи. Овој беше чуван 30 години во ФИОКа, има содржина, има вовет овој, значи ова стручни лица го спремале теоретски дел, национални права и ова меѓународни документи и конвенции за правата на децата и така натака. Кога градоначалниците, кога министерствата и сите министерства што се на подрачни единици во целата територија на Република Македонија, кога ќе го загрејат столчето, како јас што работам, така треба и тие да работат. Јас кажав дека ние имаме служби, имаме механизми. Сите институции ги имаме во нашата држава. Не им се работи сеат. Јас тоа го кажав. Јас работам 15 работи. Ги менаџирам многу добро, успешен сум и се гордеам на тоа, се радувам. Молат Бога да најдат работа, не им се работи. Ниша и клата, ниша и врата, зема и плата. Ние сме тоа држава. Ние самата држава ја доведовме до ова дереже и самите граѓани. Јас кажав, никого не осудувам, никого не го обвинувам, него ги будиме ние со медиумите и сите тие кои се вклучија, кога сите граѓани ќе престанат да ги сожалуваат и да им дават. Јас кажав дека сите тие монети кои ги дават за питачите, јас кажав дека децата на крај го добиваат во теков на денот од 24 часа кој е денот, денешниот ден децата само добиваат од 10 до 50 денари, истражувањето ова го кажува. И до ден денеска ние ги гледаме од страна работите, си поднесуваме барање до сите институции за они да си постапат. Тие моторот кој треба да го... Всушност таму се крие една организирана мафија која заработува прилично сериозни пари од тоа. Па не се наивни пари воопшто. Не се, ама 6 милиони денари во теков на денот, мислам, рачунете сега. 20.000 со се нивните организатори, пута од 3 до 5.000 денара, израчунете на тие 20.000 која е сумата само во еден ден и за од 31 ден или од 28 или 29 дена, израчунете по 15 дена само колку они профит имаат. Но ние тоа го оставаме на институциите. Судството, јавното обвинителство, МВР, истрага се прави. Сето тоа они што на нелегален начин, на корумпиран начин, на злоупотреба и трговија и криумчарење со деца, продажба на деца малолетни, новороденчиња и кои од мали ги обучаваат да нудат сексуални услуги, тоа го оставаме ние на МВР и сите релевантни институции понатака да го истражуваат и откако ќе се соберат докази. Секој е дело застарено, ја како што ги читав законите, доколку се дојдат до нови докази, одново се работи случајот, се прави истрага и се продолжува во истражувањето, затоа што јас кажав дека во Законот за кривична постапка, кривично дело ќе барам понатака. Владата сега чекаме малце да си ги доизбрка работите тие што ги вети за време на изборите за доброто на граѓаните и на државата. Ние веќе ќе стапиме во контакт со неколку институции да нашите права продолжат, се вметнат во законите. Јас кажав дека ќе бараме доживотна затворска казна за организаторите и за мафијата, местото име на нив во затворските келија. А децата кои се на улица, тие местото ќе им биде во згрижувачки семејства, во групните домови, ќе бараме во некои семејства таму каде што може да се работи, децата сум највише да се враќаат кај своите биолошки родители, но откако стручните лица кои ќе донесат крајната одлука, со амин на сите релевантни институции,
дали ќе го добие правото со децата према родителите или родителите кај децата, они се крајниот фактор да одлучат дали детето ќе биде со родители или во згрижувачко семејство. Тие се тие што одлучуваат. Но ние се бориме сејат едно дете да нема на улица. Јас кажав, ако сите овој проект го подршат, ние до сега требаше овој проект да имаше уште поголеми резултати. Летното време, летната сезона беше мравки од питачење, што не може ни институцијата тоа да го покрие со работењето нивно, затоа што јас кажав дека огромна мафија е, но кажавме дека градиме идни на медиумството, сите тие кои се вклучени нема да се откажуваат. И му благодарам на премиерот што за кратко време ми среди работна средба да имам со заменик министар на труд и социјала од новата влада, каде што ќе бараме побрзи и поблаги мерки да овој проект иде напред и сите тие останат. И јас кажав, ги замолувам граѓаните, кога ќе престанат да дават, кога ќе се вклучат за доброто на граѓаните, ние имаме најгрда слика во Република Македонија. Странците, туристите, летово ги гледав, вика, град со најголема бројка на питачи бездомници. Јас кажав, имаме служби, имаме механизми, не им се работи, сакат плата на готово, нека идат во приватен сектор да видам дали така ќе седат. Да, кога зборуваме за луѓе на улици, значи не се само питачите, имаме, еве ги спомнавте и вие, бездомниците. Имаме и прилично доста бездомници. Каква е тука состојбата? Видете, фрапантна е бројката на бездомниците. Вака ќе ви кажам, што го правев истражувањето за бездомниците, ние моментално во Република Македонија имаме 300 бездомници во цела Македонија. Не може градот Скопје, Црвениот крст на Република Македонија и сите пунктови на Црвен крст на град Скопје, од 300 бездомници не може нашата држава, каде што и општините треба да го вршат тој проблем и да го решават на бездомниците, да се отварат во сите 85 општини пунктови. Откако ќе се отварат пунктови, а општините имаат, институциите имаат привремени објекти кои се во сопственост на Република Македонија, но јас тоа ќе го барам и со премиерот кога ќе имам работна средба и сега со министерот во петок ќе оствариме со заменикот министер Ѓоко. По моje барање преку премиерот Христијан го замолив, му досеќав, буквално викам дајте зимските периоди доаѓаат, есенва си дојде, дождовите си доаѓаат, студовите си доаѓаат, ние ќе собираме ли починати лица во градот ли викам. Најголемиот град Скопје е со голема бројка на питачи и на бездомници. И ние градот Скопје, Црвениот крст на Република Македонија, секоја година само анкети изнесува дека ние се грижиме, ние ова, ние тоа. Да, не осудувам. Но каде се останатите бездомници? Јас прво ќе барам од министерот Ѓоко, заменикот, и од владата, и дописи спремаме сега. Волонтери, адвокати ангажирав да пишуваат дописи, без надомес, да ни излезат во пресред, да го решиме нивниот секојдневен проблем. Не само да ги сместиме сејат, да има работилници со нив. Кога градиме иднина и кога една општина и влада и институции имат програма за работа, како треба секој месец, што треба да се работи, на тоа ќе бараме ние, центрите и институциите да направат програма за работа и према таа програма ние сакаме, јас тоа и граѓаните го сакаат, прво да нема бездомни лица во секоја населена општина и во цела Македонија. Не е само да ги изгрижиме и да им дадеме компании ќе најдеме, периодично да се ослободат од давачките и ред други работи. Со нив треба работилници, едукација, ресоциализација и видете, они имале проблемот они си го знаат. Зошто до тоа ДРЖ дојдо на улица и да бидат бездомници, затоа што ја правев истражување во целиот свет и во многу земји дека од најврвни, најбогати лица дојдоа до просијачки стапи и до бездомни лица да видат. Да, тоа може да се случи на секого. Се случува и на премиери, и на функционери, и на лихвари, и на сите тие им се случуваат. Но ние не смееме да ги казнуваме, затоа што ние сите имаме и општествена одговорност и ние према тоа треба да постапиме и према Уставот на Република Македонија и они си ги имаат своите права во вакви искушенија како деца без родителска грижа, без родители, самохрани мајки, бездомни лица и сите тие маргинализирани категории. Јас кажав, не е само да ги сместиме, не е само топол оброк тродневен да им се даде и да се избања. Со нив треба да се работи, да се ресоциализират. Имаме компании кои, тоа ќе го промовирам во владата,
кога ќе идам кај премиерот, ние сме сега во постојана комуникација, дури бев изненаден што таков брз одговор добив да ме прими министерството, каде што чекав подолго време, чекав да ме примат неколку министри, но ми излезе во пресред да дојдам до неколку министри кои стварно ми треба за областа на социјалата. Мене не ми треба да се сликам, да излезам во јавноста и така натака. Дајте да ги решиме сите заедно проблемите. И втора работа, откако програмата за работа ќе ја направат за бездомните лица, да бидат, јас сум гледал, бербери, фризерски салони се вклучуваат да им помогнат на бездомните лица да ги направат нормални луѓе и од тука што он го почнува самостојниот живот да се врати во нормален живот. Треба, јас себе апелирам до сите нивни биолошки деца, кои нивните родители се бездомници, помирете се со нив, помирете се со таа судбина, затоа што и вас може тоа да ве најде. Тоа е од мојот пат тежок и живот кој го поминав и тоа ме научи самата бедотија, самотија и тешкиот живот кој го поминав. Простете им за да ви простат. Тие ви се родители имало причина и кога ќе се случи таква ситуација, апелирам до сите тие семејства, не дозволувајте вашиот родител во такво искушение. Прифатете го без разлика каков што е. Има институции, имаме стручни лица, има психолози, има психијатри, има социјални установи, има за излечување од алкохолизам и така натака. Нормално една чашка, две да се напиеш, но целта ми е сакам овие 300 бездомни лица да има резултати од оваа влада ќе барам, затоа што никој до сега не потекнал јас тоа што го барам. Јас ова го анализирам, го истражувам, најмат се 3 до 4 месеци што се случува во светот. Ова е тоа што јас го црпам од странство, да има фидбек, да има нови промени во нашата држава, да има нивни вработувања, да се вработуваат во маркети, да идат во фабрики за обуки, за автомеханичари, за фризери, за ТВ сервиси, од сите занаечиски услуги и да бидат конкурентни на пазарот и да немаме ние бездомници, ова да него постојано истражувам. Тоа е тоа што... Да. Добро, друг проблем за кој вие пишувате е децата во згрижувачките семејства, нешто што постои како систем кај нас после укинувањето на групните домови. Сега децата се сместуваат во мали семејни домови, во згрижувачки семејства, но вие велите дека во тој систем има проблеми. Да, има голем проблем. За да го немаме тој проблем сега, јас кажав, кога социјалните служби, кога сите центри, сите вработени стручни лица, од социјални работници, педагози, дефектолози, од образовниот систем, стручните тимови кои ги има во училиштата, ги поздравувам и ги потикнувам. Кога еден или 15-20 работи ги врши за да прехрани дома фамилија, да се бори волонтерски хумано за организацијата, јас сакам тие столчиња да ги загреете. Стручните тимови во образовниот систем, во сите средни и основни училишта, секој педагог, дефектолог, социолог треба да работи према програмата за работа. Сеат, знаете што е најтрагично за Република Македонија за учениците? Стручни тимови имаме во образовниот систем, програма за работа имаат, работилници немаат. Тоа ќе го потикнам и од Весна Јанева, министерката, каде што пак премиерот ќе кажам дека ми помогна, ми даде контакт број да стапиме и што е можно побрзо да ме прими, бидејќи месец дена чекам да ме прими, често пати ја притискам, затоа што имаме сериозен проблем на 3 овие што се деца од улица, деца без родителска грижа и за самохрани мајки кои го немаат завршено средното образование. Мене што ми е целта? Кога сите тие стручни тимови ќе работат во образовниот систем, на групно, на месечно ниво, каде што треба и со родители да се работи, затоа што имаме и деца кои што стварно имат сериозни проблеми во браковите и во семејствата, и тие се тие тимови кои треба да работат со нив. Не само да дојдат, да се куцнат и да ја завршат 8-часовната денешна работа и ништо да не направиме, а после за тоа го имаме у последно време еве го педофилството, насилството, булингот во школите. Тоа све јас го пратам, све го истражувам. Имам што да кажам во Министерство за образование, имам што да кажам за општините, имам што да кажам, значи имам јас визии, идеи, стратегии, планови. Еве да се вратиме на згрижувачките семејства. Зошто тој проект не функционира добро? Бидејќи сме зборувале многу за ова, имавме и заклучено дека можеби е подобар тој систем од колективните домови, но сепак постојат проблеми во спроведувањето на тој систем. Најголемата болка е, истражував едно,
дете со посебни потреби, мајка која го оставила детето во дом за сираци, почнува приказката, сега утрово го читав во 3 часот, фрапантна приказна. Јас страшни приказни е ова, ама во себе си ги чувам тие и на никого не ги искажам, но неколку ќе ги промовирам за доброто на тие семејства. И тоа многу чудна и интересна приказна. Го остава мајката детето у дом, државата му го одзема право, родителското право на семејството. Треба да се види целата папирологија поради кои причини. Детето од самата негова возраст, од новороденче до неговата 15 година бараше само мама. Стручните тимови, ево на и тоа што викам, стручните тимови кога ќе земат класниот раководител, стручните тимови кои ќе го земат проблемот на детето, мајката ја бара, после 15 години мајката се вработува, каде што го оставила детето со посебни потреби, почнува историјата негова од домот за доенчиња, Демир Хисар, па потоа во Топанско поле и од тука веќе завршува приказката во 15-тата година мајката, каде што даде се од себе и да се вработи, и стручниот им помогна, а сега мајката и детето веќе заедно живеат и мене мотото ми е, и сум разговарал со многу министри, многу ми смејува во таа, мене животна желба ми е, кога моите 3 малолетни деца, каде што и керката ми е веќе прва година, кога моето семејство имат биолошки родители и кога растат во таква средина со семејство како и твоето и сите граѓани на Република Македонија, сите деца без родителска грижа може да се вратат кај биолошките родители. И тоа ќе го издействувам во, ако треба и до Страсбург, ќе ја терам правдата и ќе се борам во сите релевантни институции. Животната желба ми е, кога ако ние сме растеле во такви социјални установи, поради многу причини, од разведени родители, алкохолизам и сите тие други работи, да не ги набројуваме, болни родители, едниот изгубен, другиот починат, па третите со тешка здравствена состојба и многу други причини и фактори, верувате, јас ќе се залагам да нема давање деца во згрижувачки семејства, да нема давање во групни домови, него стручните тимови, социјалните служби што се. Младите зошто нас ни бегаат? Ако владата се присети и си стави прст вака на главата и труди социјала, дајте нешто за младите да направиме да не ни бегаат. Завршуваат нели факултет, социологија, педагогија, педиатрија, здравство и така натака. Но каде е тука проблемот? Проблемот дали е во законите, треба ли законите да се сменат, бидејќи едно е, како да речам, прво мора да постои желба, нели, кај родителите, да сакаат да се вратат кај децата. Децата сигурно сакаат. Кој родител не сака, кој дете не сака? Еви тоа го читав. Секој дете сака да расте во прегратката кај мајката и кај татото. Не, за децата не е спорно, туку спорно е за родителите кои ги оставиле. Така е. Значи спорно е за родителите, дали сакаат прво. Но еве да речеме постои желба. Дали имаме законски пречки тука? Имаме законски пречки. Тоа што и правев истражување, јас нема да дозволам центрите за социјални грижи, стручните лица, ќе правиме сега пријави, ја апелирам до сите граѓани кои им се растура бракот и државата кој треба да им го земе родителското право. Јас само имам еден апел од моето истражување. Присилно ги терале родителите да се откажат од сопствените деца. Апелирам до сите тие исцрпени и истрошени родители, мајки и татковци. Немојте да им дозволите присилно да дозволите да потпишувате изјава, затоа што детето после го дават на посвојување и нема трага идентитет на тоа дете. Комплет, целиот идентитет, јавноста знае дека му се менува од матичен број, од име и презиме. Јас тоа ќе го барам во законот член 7, плюс уште некој од Конвенцијата за човекови права, да не смее со закон да се менува идентитетот. Детето е во заблуда. Ги замолувам сите тие родители да не потпишуваат изјава и секоја присилна потпишување на таква изјава да се откажат од нивните биолошки родители, веднаш во првата полициска станица да го пријават овој случај дека присилно се принудени да се потпишат, дури им нуделе мито во износ од одредени суми, но за тоа ќе собереме докази со помош на тие што ги присилуваат, за да се потпишат и детето после веднашка влегува во листата за посвојување. Многу работи ја ќе ги стопирам во тоа. На овие деца им се потребни двајца родители и еден. Имаме медицински лица, имаме стручни тимови, сега ќе имаме и со господинот министерот Аравари на 21 средба, секое дете да се прегледа, да се испита,
и тоа дете, ако е окей, назад со родителите, ама и здравствената состојба на биолошките родители да се провери дали ќе даде согласност труд и социјала, Центар за социјални грижи, образование, сите механизми кои ги имаме, да не им се одзима родителското право. Да се продолжи и само да има надзор на службите, овие деца треба да растат со родители. Тоа јас го посакувам. Не можам преку ној да ги укинам тие семејства. Ние сега вака ќе направиме анкети во градинките и училиштата, ќе открија дали децата јадат ќотек во згрижувачките семејства. Јас имам сознанија, собираме докази, собираме материјали, тоа со министерот сега во петок, овој петок ќе го дискутираме. Сега ќе барам комплетна внатрешна ревизија, како се одзимани децата, дали тие деца посетуваат настава, баш кај ние притисок како организација, ја ќе вршам јак удар и притисок врз градинките и врз ова, да бидат запишувани децата и во градинки и во образовниот систем, и да видиме нивната грижа од тие згрижувачки семејства, дали носат чорапи, дали се миени, дали се бањати, хигиената. Ќе бараме од Министерството за труд секој центар да врши ревизија колку е можно повеќе во тие згрижувачки семејства, затоа што кука плачеа дека мал износот им беше, предходната влада на Спиро и Диме кога беа, им ги зголемија цените на згрижувачите. Зошто мене тогаш кога сеја децата ми идат од згрижувачките семејства со вошки, со гниди, неугледно средени, го сожалуваат, од таа маргинализирана. Плюс и на детето му е зголемена сумата од страната на добро, тоа. немаме веќе време, го разбравме проблемот, да се разбра се за доброто на децата. За доброто. Господин Јованоvić, ви благодарам за ова гостување. Така. И со ова го завршуваме и Студио 10. Почитувани гледачи, ви благодариме на довербата и на вниманието и останете со програмата на Телевизија 24.